Гледате Еден на еден, овозможено од Good Nature, најдоброто од чајникот на природата. Да, ти фали ли Груевски во животот? Ој! Па како не? А? Ти недостасува Груевски? Па како не? Јас со него претстави сум играл. Да, твојот колега, Да. Никола Груевски. Ми фали као познатиот актор. Како глумец, да. Како глумец требаше таму, ама не го биваш ич. Еј, ова е стварно, значи, да, вие ако не знаете, еве го, тоа е тоа. Да, значи, еве го Дац. Тука Јовица Михајловски. Магдалена Ризова. Опа! Еве го Полив Јовица. Е, сега, знаете како е у Македонија, кога некој се чатали, Груе му доаѓа. Е, па тоа е тоа. Види го, се спрема. Дац, како беше оваа сцена да се игра вака? Оп, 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 оп! Фантастично. Не. Нема потреба. Леле, леле, леле. Ти го видел некогаш после представата Груевски? Онака да си правите муавет, чисто здраво, здраво не, нешто. Не, никогаш. За глума? Ич, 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 не, не бе, воопшто дали го Не, не, тогаш после, мислиш, кога ја се спремавме? Абе и воопшто понатака во животот. А, во животот сум го видел еднаш, два пати можда, не знам. Поентата ми е дали некад сте го референцирале ова, хе, се сеќаваш кога Искрено ти кажам, искрено ти кажам, тоа ја го видов на YouTube дека бил он. Ја не се сеќавав дека е он. Точно. Ма стварно не, ма не знаев. Веро, па така е, да доаѓа. Се дека Груевски го играл у представата. Мислам, еве има и други некои млади деца кои што го биле таму, помлади од мене, тогаш, зашто Груевски е помлад, кои што биле помлади од мене, ја не ги познавам кои се тие. Значи, муавет за ова не сте Така да, ако не станал некој Груевски, немало да се знае. Така е, така е.